Убави деца, уба ракија. Е, Арни сте, одамна не сум ве видела. Арни. Арни, а? Е, ај, пивнете си на здравје, нека ви, ќе дојдам јас пак. Тетка Трпо? Е. А да ни ја кажеш пак приказната за тројцата побратими? Пак да ја кажам. Ама сум ја кажувала толку пати, пак ли да ја кажам? Кажи да. Уште еднаш да ја кажам. А многу ја сакав таа приказна. Ќе ви кажам, ќе ви кажам, ќе ви кажам. Многу ги сакав тие деца. Многу. Ако згрешам нешто, вие сигурно поубаво од мене сега знаете. Да ми покажете. Вака беше. Си беа три момчиња. Едни убави, млади, еве како вие двајцата што сте, само тие беа тројца. И си беа побратими. Многу се сакаа, многу се милуваа, лошо си немаа кажано. И така си зборуваа што спечалиле, што не спечалиле, како да спечалат, како да не спечалат. И еден ден дојдоа и си седнаа на истата маса кај што си седеа секој ден. Решиле да се созборуваат за таа работа, дали да останат уште на печалба или да си одат, ама кој да ти знае. И како печалбата? Нема што да се кажува многу. И мене да ме прашавте, и јас ќе си молчев. Што да се кажува? Ме прашуваш како да не сме се виделе 100 години. Знаеш и самиот дека работава не е за фалење. Е, а се сеќавате ли со каков мерак тргнавме на печалба? Вака ќе биде, онака ќе биде, волку ќе печалиме, онолку ќе печалиме. Ама ете, деца бевме, гачки си кажувавме. Се сеќавам, седевме на сред село и го спечаливме сето богатство на светот. Море, и вака не е лошо, да бевме останати в село, може ни тоа ќе го немавме. Да. Ајде да не се лажеме како деца, туку да видиме, време е за враќање дома. Да си се ожениме со време, оти и тоа ќе не згази, како што работава не згази овде. Абе, да се вратиме, ама со што ќе се пофалиме? Море, имало, немало за фалење, јас мислам дека навистина треба да си појдеме дома. Оти, како што ни тргнало на секој да печалиме, годиња и годиња ќе треба да поминат за да заработиме некоја паричка, ама тогаш кога ќе остариме, па мислам дека и не треба да се жениме. Тетка Трпо! О! Ела малку да ти нарачаме. Е, еве, идам. Кажете. Тетка Трпо, ајде да каснеме нешто, а? Како нема да Да каснете, јас мислев ќе пиете уште. Не. Доста ви беше, а? Доста беше. Имаш нешто од нашиот крај? Им, им. Туку не, чекај малку да те прашам нешто. А? Кажи им како го спечали сето ова овде. За колку време, а? Да ви кажам. Ама 100 пати сум ви кажувала. Ај, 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 пак ќе ви кажам. Колку, колку? Колку, колку, колку. Цел живот. Цел живот, деца, ова го печалевме. Цел живот. Оти со домакинот мој, кога дојдовме овде, деца бевме, млади, млади. И си рековме, така за малку да присобереме некоја паричка и ќе си се вратиме. За малку, за малку, за малку. Еве го домакинот мој, коските ги остави овде. Бог да го прости. О, лесна нека му е земјата. А и јас не знам дали ќе се вратам, дали ќе си го видам селото уште еднаш или нема да си го видам. Ама кажете вие што ќе јадете, оти ако почнам јас да ви кажувам, ќе си останете гладни и вие и другите гости што ми се тука и тие што ќе дојдат. Ој, тетка Трпано, донеси ти што ќе смислиш. Е, така, убаво, убаво. За вас се најубаво секогаш ќе носам. Ај, ај, пивнете уште малку, сега ќе го донесам јадењето. Е, вака кога ќе слушнам, уште помал ми е меракот да ми гине младоста по туѓина. Знае ли некој како да спечалиме ние и да си се вратиме дома? Знаете или не знаете? Ја знам. Ќе му појдам на царо и ќе му побарам 100 лири и еден коњ. Па кога ќе му појдам в село, ем на коњ, ем со 100 лири, кој е како мене? Оти со коњ и со 100 лири, па цел живот да работам, толку нема да заработам. И мислам дека ќе биди таман да дојдам таму. Вие шо мислите? Е, многу убаво од тебе, побратиме. Многу убаво ти текна. И мене ми фаќа око, право да си кажам. Туку, знаеш, и јас ќе кандисам царот да ми даде еден арен коњ и 100 лири, ама да ми ја даде и ќерката. Да, па кога ќе се вратам на вилает, секој што ќе ме види и ќе ме чуе, само да се чуди што спечалил овој на туѓина. Абе, малку ти е да ти дај царо 100 лири и коњ да ти дај, па уште и ќерката одозгора. Оди таму тебе в село не те прибира, тој на попот куќа да ќе ја земел. Е, па ако биди да биди, ако не, ич да не бидува. А ти шо молчиш? Ти да не сакаш царо да ти дај 100 лири и два коња одозгора? Ма и 200 лири ќе побара од него. Јас од царот не барам ништо и не сакам ништо. Јас сакам да ми биде дадено од Бога и од мојот касмет. Не, ве слушам тука како се пазарите за риба в море. Ова да ви даде, она да ви даде. Е, ај да ви даде, да речеме, по 100 златници. Вие знаете ли дека тие пари се од сиромаси собрани? А јас сакам од Бога да ми биде дадено. Ако е помалку, од Бога да ми биде дадено и од Бога благословено. О, не забори, жена. Тарпано! Е! Хај со тоа јадењето, приумревме овде за јадење. Еве, еве, сега ќе го донесам. Знам дека се забавив. Ама ви го слушам муабетот. Па си велам, муабетот некогаш посладок и од јадењето е, ти затоа не сакав вака одеднаш да го донесам. Сега, сега ќе го донесам. Знам се, се што сакате, а се чудите од каде можам да знам кој сте и што сте. Ами лели сум цар, јас имам очи и уши насекаде. Се знам што се зборува и што се прави по царштината. Ти што си рекол, ај кажи да те слушнам уште еднаш? Честити царе, јас тоа го кажав така, на шега, не оти го мислев, а знам оти таа работа не бидува. Ти сакал, демек, 100 алтани, 100 златници лири и еден коњ да ти дадам. Да. Добро. А ти 100 алтани, еден коњ, та и ќерка ми за жена да ти ја дам. Честити царе, па не ми го испила чавка умот та да кажам нешто на вистински што не е за кажување. Ние малку се лажевме како деца на цареви што се прават на буниште. А, убаво. А ти, бре, ти што си рекол? Јас, честити царе, на тоа реков дека твоите пари не ги сакам, оти се од сиромасите земени, дека со клетви се земени и дека јас сакам Господ да ми даде и да ми го благослови тоа што ќе ми го даде. Ете така кажав, па сега ако сум згрешил нешто, прости ми. Е, сега ќе ми ти кажам убаво да знаеш, со овој лав многу ме налути. За ова нешто ќе видиш ти што ќе те најде. Ќе видиш кој е Господ, а кој е царо. Стражару! Да. Дојди да ми ти кажам нешто. Слушај ме се што ќе ти речам. Овие двајцава ќе ги земиш и ќе ги носиш кај азнарот. Ќе му кажеш на овега таму да му дај 100 лири, златници, алтани, демек, И една мазга нека му дајт, да му служи појќе за работа. Коњ. Не. Царски збор назад не се враќа. Тоа што реков, тоа ќе биде. А на овега 100 лири, една мазга, такуѓере и ќерка ми за жена да му ја дадат. Се разбравме? Разбирам. Ајде, земи ги и речи му на Џелато нека дојде ваму. Ајде вие. Виде ли сега, бре, чоече? Почекај тоа. Што ти е цар? Дека јас можам човека чорбаџија да го сторам, да го обогатам и зет да го сторам, ако треба. Разбра што е царска сила и што е цар. А ти, рече, оти нејкиш од моето ништо, од моите арам пари и арам богатство, сакаш од Господа. Е, па вака ќе направиме. Ќе ти дајме тебе од Господа. Џелато, слушај ме сеа убо што ќе ти речем. Ќе го ватиш овега и ќе го носиш во кулата. Од највисокиот прозорец ќе го фрлиш удолу, на парчиња да се стори. И веднаш ќе се најде пред Бога, та да му кажи на Господа што сака. Од цара толку, а од Господа сетте нека си кажи. Видува. Ај. Леле, дете, што ти е? Зошто си вака со синејци? Зошто си вака растурен цели? Од кај ти се другарите, кај ти се побратимите, а? Е, затоа дојдов кај тебе. Тебе сакав да те прашам, дали си ги видела ти? Не. Делки не отишле без да се поздрават со тебе? Не сум ги видела и ништо не знам за нив, ама ти кажи ми, тебе што те снашло, што си ваков, кажи ми. Остај, тетко, голема излезе работа. Аха. До царот стигна. Што? Е, па така, царот разбрал, не знам од каде разбрал, ама разбрал што сме збореле, како сме збореле. Каде? И другите двајца ги награди, а мене нареди да ме фрлат од прозор. Ама што слушнал, за какво зборување зборуваш? Е, тоа што зборевме тука во меанава. А тогаш, ручекот кога... Тогаш. Ау, ау, ау. И нареди да те погубат. Да, нареди да ме... Чекај, чекај, наредил да те погубат, ама те гледам жив си. Е, ме гледаш жив. Оти Господ ме спаси. Леле. Господ кога сака да те спаси, ќе те спаси. А, така е, така. Така. Тој ме фрли од прозорец и тоа од највисокиот прозорец. Ај, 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 ај. Е, арно, ама јас паднав на една куќа со ѓерамиди и ѓерамидите ме спасија. И бидејќи куќата ниска, јас останав жив. Ај, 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 велиш до... Чудни луѓе се врткаат по меанава. Чудни, чудни. Од кај да знае човек кој кажал, кој не кажал. Туку слушај. Ти не губи време и побрзај да ги втасаш другарите. Тие сигурно веќе си тргнале да си одат, тие не знаат дека ти си останал жив кога си паднал. Ајде, ајде, побрзај. Арно велиш, арно велиш. Тие се сега со коњи, со невеста, ама може не тргнале веднаш. Може не тргнале, може нешто си купувале, може си купувале, се дотерувале. Ајде, побрзај. Е па, многу ти благодарам за сета добрина што ни ја направи, што ни ја даде сиве овие години што ги изгубивме тука. Ајде. Ајде, остави ги ти тие благодарења за друг пат, ако даде Господ да има друг пат да се видиме пак, а сега побрзај да ги стигнеш другарите и да ги поздравиш многу од мене. И среќен ти пат и ај со здравје. Ајде, со здравје. Со здравје. Со здравје. Оти, дојди, дојди ваму, дојди, дојди. Побрзај, оти го виде оној што излезе. Ниту знаеме кој е, ниту знаеме каде ќе оди, ниту што ќе каже. Абе, чудни луѓе, многу чудни луѓе, побрзај, побрзај. Го видов жив и здрав. Малку подискинат и со некоја синејца ваму-таму, ама жив. И уште се фали, цару, оти ништо не си му можел, оти Господ го милувал. Бри, ќерата, бри. А, слушај, викни ми го Џелато. Дојди ваму. Слушај ме сеа убаво. Ќе појдиш, ќе ги стасаш оние. И внимавај, чекај полека. Сакам тој што оди пеш да го отепаш. Пау. Пау. Тој што оди пеш, внимавај. Немој нешто ќерка ми да ја погодиш. Јали некој од друзите. Тој што оди пеш, да го отепаш, разбра? Ај така. Ајде, ајде. Еве го, бе, иди. Шо е, бе, па, брати ме? Брати ме, бре. Еј, кај ти е мазгата од царо? Што му Кај ти се, па, шо си ваков скапан, бре, сио? Остај, побратиме, остај, Господ ме куртули како Господ никој. Ама. А што беше, како беше, сетне ќе ви кажам. Ајде, ајде да тргнеме сега да одиме, ајде. Побратиме, си имал среќа што не тргнавме веднаш, оти ако тргневме цел пат сам ќе одеш. Ами поди, поди, застани, сио, пат си, вратов ми се сврте, сио. Хај вака ќе направиме, ова се царски мазги, ние не ги јававме. Туку ти ваков како што си сиромав, поводи ја малку дури да те научи мазгава, па после јавни. Да, јавно. Ај, после кажете дека Господ не ме сакал. Абе, вакви побратими да ми даде, да ти е мерак. Оди та. Ај да видам шо ми е нешто. Ај. Шо? Забоцка нешто во нога. Побратиме! Побратиме, шо стори, побратиме? О, ти си легнал, пријателе? Побратиме? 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 Леле! Леле, мене ме пратија да видам шо стори човеков. Овој мртов лежи. Леле, море, шо ќе им кажам, како ќе им кажам, леле! Леле, мај! Е, па, пријателе, јас мислам тука да преноќиме. Тука? Тука. А, бе, побратиме, тагата ме отепа, тагата ме отепа што го оставивме побратимот коските да му скапуваат на туѓа земја. Шо чудо ќе беше, бе, оти го отепа. Барем арами да беа, па да знаевме. Вака. Пријателе, што ќе кажат селаните во село кога ќе дојдеме без него, а? Не знам, не знам што ќе кажат. Ајде, ајде да преноќиме, па утре ќе му мислиме. Ајде, ајде, тука да си легнеме. Ајде. Оф. Оф. Ајде, не. Не плаши се, синко. Не плаши се. Ништо нема да ти сторам. А невестата шо ѝ стори? Ништо не ѝ сторив. Таа само спие. Побратиме? Побратиме? Да, побратимот? Јас не му сторив ништо. Нему така му било пишано. Сакам да ти кажам, да знаеш, дека јас сум твојот ксмет. Дојдов да ти кажам дека за тебе има една чешма од која што тече злато. Ќе отидеш и ќе изградиш сарај. Никому нема да кажуваш за чешмата. Оти ако кажеш, водата ќе исекне и никогаш нема да потече злато. Ќе изградиш сарај и секој што ќе дојде, богато ќе го нагостиш. А што да правам со... Сакав да го прашам сеништето што да правам со тебе. Се плашам што ќе рече царот, ти не си речена за мене. Не знам дали да те вратам назад. Нема да ме враќаш назад. Ќе останам со тебе, оти се гледа дека така било пишано. И да не ќум јас, Господ сакал да бидам со тебе. А ти, послушај го сеништето што ти рече и побргу венчај ме, оти срамота е да одам вака невенчана со тебе. Арно велиш. Утре изутрина ќе се простам со побратимот, ќе ја побараме чешмата и ако е вистина, сарај ќе направиме и на сарајот ќе си седиме. Арно велиш. И велиш така. Абе, треба убо да ми кажете кој е, шо е и што треба, на кого треба да направам. Ако треба главата да лети, главата нека му лети. Ама, ова е за нешто друго. Што е, што е? Ајде, кажуј. Сакам да ти кажам дека имал некој пален сарај и само за него се зборува. Аха. Бре, оту јас да не знам ништо за таа работа, лели бре, ти си ми очи и уши, а? Хајде кажувај, кажувај, каков е тој сарај? Хајде кажувај. Еми, тој сарај ти бил некој ан. Аха. Сите патници таму што поминувале, јаделе, пиеле и ич ништо за тоа не им земале. Дури и коњите на гостите ги напојувале, со зоб ги зобеле. Така велат. О. Повеќе и од тебе го славеле и фалеле. Дури стопанката на стопанот на анот, таа па многу добра била, дури предобра. О, бре. Абе, знаеш, оти главата може да ти летне за оваа работа, зашто досега не си ми кажал, зашто си ми очи и уши? Слушај ме сега, што ќе ти речам убо. Ќе се подготвиме и ќе кинисаме на пат. Ама јас ќе се преправам тебдил на чорбаџија, никој да не ме познае. А ќе дојдеш и ти и челато со мене. Аха. Разбираш? Арно, да одиме, да видиме што е тоа и као е тоа. Арно, цару, арно. Ајде сега оди и речи му и на џелатот да се подготви. Ајде. Готово, да одиме. Сакам да го видам стопанот на оваа куќа. Епа, го гледаш пред тебе. Кажете што ќе се најадете ти и твоите пријатели. А вистина ли е дека тука не се плаќало ни за јадењето, ни за пиењето? Е, овде пиење нема. А за јадењето и спиењето вистина не се плаќа. Оти Господ ми ги даде парите и ми заповеда вака да ги трошам. А Господ, велиш, ти ги даде, а? Ова како да сум го чул некаде. А и тебе како да сум те видел некаде, а? Е, јас тебе те знам, ама не знам дали ти мене ме паметиш. Паметам еден таков, ама тој веќе одамна е умрен. Та неќе да си тој. Е, не сум умрен, честити царе, не сум. И те познав, ако си тебдил. А ти мене не можеш да ме познаеш, зашто мислиш дека јас сум мртов. Е, а јас сум жив. Виде ли сега, честити царе, дека тоа Господ што го напишал, ти не можеш да го избришеш? Еве ја и ќерка ти, што била пишана за мене, а не за друг. Јас сум, татко, јас сум. Со него останав, оти тој за кој што ме даде, си даде душа Богу и курбан отиде за сарајот. Ете така да знаеш. Значи, ти си ќерка ми. Ти да се најдиш тука со овој мој најголем душман. Веднаш да станеш и пред мене да одиш. А јас со овега имам уште работа. Не одам, татко, никаде. Мојот човек не сторил никакво зло никогаш и со него ќе си останам довек. Ништо не сторил? А откаде му се парите што ги арчи натаму нааму, а? Е, таа работа, честити царе, нема да ти ја кажам, па ако сакаш, уште еднаш фрли ме од највисокиот прозорец. Не ми треба мене тука никакво јадење. Ајде бе, станувајте да си одиме, а тебе не сакам да те видам повеќе. Оди до дома, честити царе, продумај си малку сам со себе и кога ќе се вратиш, ќе се смириме. Па, ајде бе. И така. Отишол царот дома, си поразмислил и видел дека со пишаното од Бога не треба да си имаш работа и не треба да го бришиш и да го препраш. Си мислил, си мислил, па станал, отишол кај ќерката, отишол кај зетот, се смириле и си имале внучиња после, и сите си се сакале, им било многу убаво. И мене градот ќе ми загори ако поседам уште малку. Одам јас, а ако сакате друг пат, пак ќе ви ја раскажам ако подзаборавите нешто. Напијте се и викајте нешто. Ако ви треба, ако сакате, викајте. Ајде.